50 медицински кревети за Општата болница во Кочани и за Здравствениот дом во Виница донираше Ротари клубот Кочани Виница. Се работи за современи автоматизирани легла со соодветни ергономски карактеристики на душеците и со електричен механизам за прилагодување на позицијата на лежење на пациентите. Креветите веќе се распределени на хируршкото одделение и на одделот за интензивна нега во Кочанската болница, како и за потребите на здравствената установа во Виница. Ротари клубот Кочани Виница обезбеди донација од Kreis Klinik Ebersberg, Германија, која се состои од 50 современи електрични кревети. Донацијата ја обезбеди наш сограѓанин од Виница Владимир Лазаров и донацијата ќе биде предадена во здравствените установи во Кочани и во Виница, според потребите. Проектот има вредност над 100.000 евра. Исто така сакам да заблагодарам на фирмите кои учествуваа во транспортот на болничките кревети и благодарност голема за соработката со болницата во Кочани и во Виница. Помош и поддршка во обезбедувањето на донацијата даде и Општинската организација на Црвениот крст од Виница. Црвениот крст Виница, ова е трет наврат како учествува во хуманитарни акции од меѓународен карактер. Имено целата логистичка поддршка со сите сертификати за ослободување од царини и од потребни документи од министерството се обезбедени. Ротари кругот, се разбира, го понесе најголемиот дел, делот на транспортот и донацијата и мислам дека ваква успешна соработка ќе следи и во иднина. Благодарност од име на граѓаните на Кочани и Виница упатија двајцата градоначалници Николчо Илиев и Ивица Димитров, како и директорот на Здравствениот дом од Виница. Ние имаме една прекрасна соработка со Ротари клубот општина од Кочани и Виница и дека ова не е прва донација која е организирана од нивна страна, туку почесто се организираат вакви донаторски акции каде што во разни домени донираат, што секако е многу важно за подобрување на условите на животот на граѓаните на општина Кочани и во тој смисол од моје име и од името на граѓаните една голема благодарност на Ротари клубот од Кочани Виница. 10 кревети ќе бидат сместени во здравствениот дом во Виница и 40 во здравствениот дом во Кочани. Меѓутоа, да се заблагодарам уште еднаш на нашиот сограѓанин Владимир Лазаров, како и на Црвениот крст при општина Виница, бидејќи доколку тие не беа, оваа донација од страна на нашиот сограѓанин и пред се благодарение на Ротари клубот Виница Кочани немаше да се реализира. Дека ова е втора донација која Ротари клубот ја реализира во нашата здравствена установа. Имено минатата година, во ноември, Ротари клубот донираше нов современ и модерен ЕКГ апарат. Кон хуманитарната активност на своите постари колеги се придружија и помладите членови на Ротаракт клубот Кочани Виница, кои донираа нови комплети постелнина. Во чест на денешниот настан, донираше 20 комплета постелнини за потребите на новите електрични кревети. Донацијата обезбедена од компанијата Comfy Angel од Прилеп и ова претставува четврта донација на клубот на Општата болница во Кочани. На примопредавањето на новата опрема, што е реткост во јавните здравствени установи во државата, медицинскиот персонал и раководствата на двете болници искажаа благодарност за донацијата, која значително ќе ги подобри условите за престој на пациентите.